Официјална Софија не се извини, но по жестоките реакции од Мицкоски и Муцунски, тамошното МНР го осуди објавувањето на дипломатската нота за патувањето на семејството на македонскиот премиер во Пампорово. Ставот го нема на сајтот на Министерството, а го дале како одговор за дел од бугарските медиуми. Прашани за коментар по изјавата на Мицкоски дека по овој дипломатски скандал не очекува подобрување на односите со Бугарија, од кабинетот на Велислава Петрова Чамова за БТА посочиле и дека случајот се испитува во рамки на Министерството. Министерството за надворешни работи придава најголемо значење за заштитата на дипломатската кореспонденција и ги осудува сите дејствија што ги кршат строго утврдените меѓународни правила и практики во оваа област. Како што веќе наведовме, нотата што циркулираше во јавноста се однесува на настани од 6 јануари 2026 година. Околностите околу случајот сѐ уште се разјаснуваат. Наредена е инспекција за да се утврдат сите факти поврзани со обработката на нотата. Министерот за надворешни Тимчо Муцунски во синоќешното самоинтервју остро реагираше на првичниот став на бугарското МНР, во кој единствено се дистанцира од скандалот и оценија дека немало никаква закана за безбедноста на семејството на Мицкоски, бидејќи настанот се случил во јануари. Ужасно сум разочаран од одговорот што дојде од Софија. Одговорот во суштина беше: одамна се случило. Не беше ни јасен демант, туку одамна се случил инцидентот. А вие очекувавте извинување? Видете, осуда очекував. Да се каже дека се згрешило, како што ние осудивме дејствие на наша територија. А за ова ви се јави таа или? Не. Премиерот Мицкоски пак во отвореното студио на МТВ по повод две години влада, синоќа оцени дека провокациите во изминатиот период се резултат на организирана бугарска кампања во Македонија. Мислам дека се ниски страсти. И второто, организирана кампања која што овој период е забележлива. Но во ред, сега ние сме зафатени со други активности во рамките на партиската реконструкција, владината реконструкција и го користат овој слободен простор еден-двајца политички ликови во државава да се обидат да промовираат нешто кое што никој не може да го, како да кажам, прифати. И ова е еден поширок контекст на обид за влијание тука. Македонските власти претходно порачаа дека очекуваат темелна истрага од Бугарија за протекувањето на дипломатската нота со лични детали и маршрутата за патување на сопругата и малолетниот син на премиерот. А бугарскиот амбасадор во земјава веќе бил повикан на разговор каде што му бил изразен висок степен на незадоволство.